Изминатата недела, помеѓу 30 април и 7 мај, непознати сторители провалиле во фабриката за градежни изолации Грација во тетовската населба Деребој. Откако насилно влегли од задната страна на објектот, од канцеларијата на приземјето одзеле клучеви од моторно возило Пежо со тетовски регистарски таблички и клучеви од катинарот поставен на дворната врата. Со нив ја отвориле вратата и заминале со возилото. Синотешното невреме предизвика штета во објект во Теново. Гром удрил во плевната, при што се запалил дрвен столб во подпокривот. Интервенирале жителите од селото и тетовските пожарникари, со што е спречено ширењето на огнот. Опожарен е столбот и 30 бали трева, а оштетени се и 30 керамиди. Вкупната материјална штета се проценува на околу 30.000 денари. Огнот не го зафатил катот и приземјето на објектот каде што се наоѓал добитокот. Во двата случаи полицијата извршила увид.